спречиме криминалните избори во Македонија еднаш за секогаш во иднина, ние мораме да поставиме камери на секое избирачко место. Ако не ги направиме сите овие промени во изборниот законик, Македонија сигурно ќе пропаѓа. Знаете зошто? Затоа што секогаш во иднина ќе се спроведуваат криминални избори, а тоа ги спроведуваат, се разбира, политичките криминалци. И што ние како народ очекуваме, гласачи? Да се промени нешто? Не. Напротив, секогаш на власт ќе доаѓаат криминалци, кои што ќе продолжат да уништуваат Македонија и нас како граѓани во нивна корист на богатење и да можат да живеат раскошен расипнички живот. Јас ве повикувам сите граѓани да ни се придружите во борбата, во демократи и заедно да излезиме и на улици и да се бориме против овие пакосници кои што дозволи ова да ни се случува во последните 34 години, тотално уништување на Македонија и на нашите животи, трагедија од невидени размери. Нека Господ ја благослови Македонија, граѓаните на Македонија, семејствата на починатите и повредените. Да живее Македонија!